Светска банка е подготвена финансиски да поддржи позначајни инфраструктурни проекти во Македонија, но и проекти за намалување на невработеноста, изјави министерот за финансии Зоран Ставревски по завршните средби со Светска банка во Вашингтон. Ставревски вели дека ММФ ги оценила како позитивни досегашните реформи во земјава, економскиот раст, како и намалувањето на стапката на невработеност. Елен Голдстин, директорка на Светската банка за Западен Балкан, рече дека македонските реформи напредуваат добро и дека мерките кои банката ги планира за Македонија се за подобро да се искористат спроведените реформи за да се намали невработеноста. Охрабрувачки е за Македонија што оценките за нашата земја од страна на ММФ и на Светска банка се поповолни отколку било која друга земја во регионот. Се поздравува она што се оствари како економски раст, намалувањето на невработеноста во позитивна насока, се разбира со намера и понатака уште повеќе да има одраз економскиот раст во натамошно намалување на невработеноста. За тоа да се случи, потребно е да се продолжи со напорите за привлекување на странски инвестиции, но исто така и да се овозможи реализација на проекти во делот на инфраструктурата и во делот на подобрување на квалитетот на работната сила. Конечно, европската економија излегува од рецесија, иако сѐ уште сме претпазливи, како што и тука доминираат тие тонови, дека има малце повеќе оптимизам, меѓутоа со претпазливост, и сето тоа треба поволно да се одрази и на одржлив раст на македонската економија.